Obeležujeme se 70 godini od prvata geodetska uprava koja što je osnivana dalešnata 1947. godina. Isto tako imamo jedan ubav jubilej, to se 40 godini od višata geodetska škola u Republika Makedonija i 10 godini od formiranjato na prvoto združenje na geodeti u Republika Makedonija na privatni geodeti. Овие 70 години и лјадници геодети, и лјадници правници, десетици и информатичари вредно работеа да катастарот на Република Македонија стане лидер во регионот. Со нескромност можеме да кажеме дека македонскиот катастар е најдобар во регионот. Исто така е меѓу првите 10 катастри во Европа, а 17 по Doing Business листата на Светска банка. Несомнено, големата работа, големиот број на реформи доведоа до тоа да во овој 70 годишен период од почетоците кога катастарот регистрирал само земјиште, ништо повеќе. Да дојдеме до тоа да сега се регистрираат изгради, инфраструктурни објекти. Тука ни се и цените, исто така и градежното земјиште. Изградена е една огромна инфраструктура на дигитални податоци каде што сите процеси во агенцијата за катастар и недвижности, било да се примарни или секундарни, исклучиво 100% се одвиваат по дигитален пат, додека комуникацијата со надворешните корисници тоа е повеќе од 60%. Значи, огромна работа, многу реформи во изминатиот период.